Прошетката на еден расеанко. Мамо, одам да се прошетам. Добро, Џовани, само внимавај кога ја преминуваш улицата. Добро, мамо, довидување, мамо. Секогаш си расеан. Џованино весело излегува и во почетокот многу внимава. Од време на време застанува и се пофаќа. Цел ли сум? Да, и сам се смее. Тој е задоволен зашто внимава, зашто подскокнува како врапче, но потоа се занесува по витрините, по колите, по облаците и, се разбира, почнуваат непријатностите. Еден господин многу учтиво му се обраќа: Колку си расеан, гледаш ли, веќе си ја загубил китката од едната рака. О, навистина, колку сум расеан! Почнува да си ја бара китката, но наместо неа наоѓа една конзервена кутија. Дали навистина е празна? Ај да видам, а што ли имало внатре пред да стане празна? Навистина не била празна уште во почетокот. Џовани заборави дека си ја бара китката, потоа ја заборава и кутијата, зашто забележува куцо куче и ете, за да го стигне куцото куче, пред тоа да сврти зад аголот, си ја загубува целата рака. Но дури и не забележува, туку продолжува да трча. Една добра жена го вика: „Џовани, Џовани, раката!“ Но што дека тој воопшто не слуша. „Ех, ништо“, вели добродушната жена, „ќе ја однесам на мајка ти.“ Оди во куќата на Џовани. „Госпоѓо, еве ја раката на вашето синче.“ „Ах, тој расеан син, не знам веќе што да правам и што да кажувам.“ „Е, госпоѓо, сите деца се такви.“ По малку пристигнува друга добра жена. „Госпоѓо, го најдов ова стапало. Да не е на Џовани?“ „Да, се разбира дека е негово. Го познавам по скинатиот чевел. Ах, каков расеан син ми се падна. Не знам веќе што да правам и што да зборувам.“ „Е, да, сите деца се такви.“ По малку пристигнува една старица, потоа чиракот на фурнаџијата, потоа еден трамвајџија, дури и една пензионирана учителка. И сите носат по некое парченце од Џовани: нога, уво, нос. „Ама може ли да има порасеано дете од моево?“ „Е, госпоѓо, сите деца се такви.“ Најпосле пристигнува Џовани, подскокнувајќи на една нога, без уши, без раце, но весел како секогаш, весел како врапче. И мајка му ја ниша главата, го стокмува и го бакнува. „Ништо ли не ми недостасува, мамо? Послушен ли бев, мамо?“ „Да, Џовани, навистина беше многу послушен.“